А кая първата, тук е втората изненадувание. Още една нова рубрика. Внимание! А в най-интересни клипчени от целият свет. За ова рубрика са задължени Вики и Сара. Ево още една нова рубрика от нашата екипа. Яс и Сара, всекоя емисия ки ви пущаме щости клипчиня, за кои гарантираме дека ки ви бидат интересни. И нашите коментари ке се обидеме да ги направим интересни, а исто така и да ги повързаме с нашите секојдневие. Айде да ви покажеме на што мислим. Джоана Куас има 86 години, но таа може да се пофали со импресивна физичка кондиција и исто така важи за кралица на гимнастиката. Ви интересира како изгледа бабичка која прави салто, пируета или стои на глава? Погледнете и самите. Джоана Куас е германска гимнастичарка, која со својата изведба на партерот ги воодушеви сите присутни на неодамно одржаниот надпревар во Куас. И ако не ја слушнавте Вики, Джоана има само 86 години. Дефинитивно, многу млади треба да се замислат за својата физичка кондиција. Полицијата од Монтгомери може да се пофали дека имала блиска средба со витезот на темнината, Бетмен. Те го застанале црното Ламборджини, во овој случај Бетмобилот, поради регистарските таблички, но биле в чудо невидени кога виделе дека возачот има исто дело како на филмскиот јунак. Хај! Отра, јаде! Ива кон на банда сонора, мацо. Инако господинот чиј идентитет останува во тајност се маскира како Бетмен за детски родендени, но овој пат бил застанат на пат кон болницата, каде тргнал да ги забавува младите пациенти. Добро е што ние го имаме Панчелито. Замислете нашата полиција да запре некој што е облечен како Спајдермен на пример. Следува едно видео во која симпатичната девојка покажува импресивен талент. Таа може да ги мрда вегите во ритмот на музиката, а гледаноста на видеото се зголемува од минута во минута. За еден ден беше прегледано речиси 2 милиони пати. Ако сега ја погледнете бројката на прегледи, ќе видите дека тоа изнесува фантастични 38 милиони прегледи. Се надевам дека ви бевме интересни. Ако и вие најдете некој интересно клипче, тогаш пратете него на нашиот екстратин Facebook профил. Ние го разгледаме секој ваш предлог и доколку на вистина е интересен, за 7 дена може би ќе го видите во оваа рубрика.